Сега следува третата снимка од македонците кои што живеат во Алберта, Канада. Нашиот продуцент Васил Јанков неодамна престојуваше во оваа убава канадска провинција. Зборуваме со Анета Михајлова. Анета Михајлова е македонка овде во Калгари, Алберта. Добро дојдовте во програмата Македонски корени. Благодариме за поканата. Молам. Анета, како што знаете, ние сме дојдени овде во Калгари да дознаеме нешто повеќе за македонците во Алберта. Кога дојдовте во Канада? Во која година? Во Канада 2002, во Едмонтон 2006, Алберта, Едмонтон. Во Калгари 2009 па до денеска. Како беше искуството на самиот почеток кога дојдовте во Канада? Тешко. И колку голема тешко? Промена, нов јазик, друга да. Култура. Меѓутоа морам да кажам дека си успешен оптичар. Како дојде до тоа? Студиравте каде? Овде во Калгари? Имав малце историја таму во средно бе во оптичар. И кога дојдов тука, отидов на коледж. Тоа ми беше најбрза постапка да завршам. И тоа го завршив во НЕИТ, кој што е во Едмонтон, коледжот. Затоа и се преселивме таму со сопругот. И така, станав оптичар и работам веќе 16-17 години како оптичар. Одлично. Нешто сега за вашите корени. Вие сте родени во Скопје, главниот град на Македонија, но нешто повеќе за подалечни корени ваши? Подалечни корени имам и егески корени од егеска Македонија. Од Леринско, од Леринско, тоа е по баба на мојата мајка. Дали си била таму да ги посетиш своите родени во Леринско? Не сум била. А може еден ден? Може еден ден, се надевам. Супер. Имате близнаци со кого разговаравме сега, се прекрасни деца, изборуваат македонски. Дали тоа беше многу важно нешто со децата да го научат својот мајчин јазик македонски и да се горди со своите македонски корени? Кажете ни нешто повеќе за тоа. Па првиот јазик им беше македонскиот. Ние дома зборуваме само на македонски. И почнаа да зборуваат англиски кога тргна во киндергарден, во градинка. Дури беа изненадени кога јас ке зборував со нивните наставнички. Мамо, ти зборуваш и англиски? Ние мислевме само зборуваш македонски, затоа што секогаш зборуваа на македонски. И дома ние секогаш се трудиме да имаме традиционални holidays, празници, да ги празнуваме како што треба, на македонски начин. И нормално, корените се најбитни. Кажете ни нешто повеќе за тие празнувања, за тие празници. Илин ден или... Да, Велик ден, Божик, Илин ден, Богородица. Каде се собирате овде? Па,
Повеќето е во домашен амбиент, затоа што немаме ние тука во Калгари, немаме македонската црква или нешто. Немаме македонска црква. А може еден ден ќе имаме. Немаме, се надеваме дека еден ден ќе имаме. Немаме затоа што ние сме можеби 200 или 300 луѓе овде кои што сме со македонци. На канадскиот попис мислам дека сте околу 400, меѓутоа мислам дека има повеќе, затоа што секогаш имаме искуство во Онтарио, бројот можеби има еден број на попис, но бројот на македонците е многу поголем од статистиката. И значи се собирате дома? Се собираме, да, си правиме. Во паркови понекогаш за Илинден, дали сте имале илинденски собири? Имаме илинденски собири, да, правиме илинденски собири во еден македонец кој што е тука дојден пред многу години, мислам дека во 70-тите, живее на село, на Икрич. Како се вика? Никола. Така? Никола, мислам, да, и таму се собиравме до пред неколку години. Одлично, одлично. Вашата професија е сега популярна за младите студенти. Да. Но кажете ни нешто за вашето искуство во вашата професија како оптичар. Па, обожавам тоа што го... Сакам да го работам тоа што го работам. Дали е предизвик? Тежок? Да, предизвик е сега заради тоа што сега се од многу мали нозе децата носат научари и контактни леки. Јас повеќето работам со контактните леки, а меѓутоа и научарите се тука. За нашите македонци кои не знаат, тоа е contact lenses. Contact lenses и glasses. Значи, fitting the contact lenses. Повеќе луѓе сега се со contact lenses или со научари? Да, заради спортови, заради спорт, заради активности во природа, многу е полесно да имате contact lenses, контактни леки, отколку научари. Мојата керка носи научари и сега јас сакам да ја да почне да носи контактни леки, се уште се плаши за тоа. Зашто треба во очите да ги стави? За лице да има здрави очи, што е вашата препорака за во врска со секојдневниот живот? Помалку компјутери и телефонија. Дали е возможно во денешницата? Не е возможно, затоа време. Сите носиме научари. Повеќето. Дали тоа е поголем проблем за воиднина кога луѓето ке стареат овде во Канада? Апсолутно. Да. И дали значи првата порака е таа? Повеќе надвор, повеќе... А со здравјето, со јадењето, дали има некоја порака? Повеќе моркови. Вистина? Да, а витамин. Одлично, и моркови, да. Одлично. Во врска со животот во Калгари, заедно со својот сопруг Дејан, живеете тука долго време. Како е разликата помеѓу живеењето во Македонија и овде во Канада? Тешко прашање за мене ова. Убаво е. И тука и таму не можам да ги поделам никогаш. Секогаш сум пресрекна кога сум таму. Срекна сум кога сум тука, семејството ми е тука. А тука веќе живеам долг период. Навикната сум на некои работи тука, меѓутоа сепак... Не можеш да го заборавиш Македонија никогаш? Не, никогаш. Тоа е во вашето срце? Не, морам секогаш. Се трудам да ја посетувам. Секогаш од една, помеѓу една до две години да ја посетам. Сега поради коронава веќе 3 години не сум ја посетила, меѓутоа на 18 септември ќе одам. Морам да одам. Да, како беше искуството овде со COVID-19 во Калгари? За не само за македонците, општо? Па тешко, затворено, локдаун, мислам, изолирано. Да. Во целосна изолација. Што не е убаво ни за семејството, ни за децата, ни за дружење, ни за воопшто ништо. Да. Кога разговаравме пред разговорот, дознав дека понекогаш ќе имате гости дома. Да. И сите заедно ќе играте ора македонски. Да, секогаш. И исклучително само македонски песни, не? Да. Која ви е најомилената македонска песна? Многу имам омилени македонски песни. А, неколку? Многу. И сакам и македонските ора, и македонските песни. Која пејач или пејачка ви е најомилен? Да одвојам. Каролина Гочева, Андријана Јанева, Јаневска. Одлично. Многу. Сите... Па и керка ви е Андријана. И керка ми е Андријана. Дали е тоа заради? Не. Чиста случајност. Случајност, значи. Да. Го сакав името Андреј, а заради тоа што беа близнаци, не знаев кое како да се вика женското, пошто веќе ми кажа едното е машко, едното е женско, дефинитивно едното ќе биде Андреј. И го прашавме кумот,
затоа што тоа е традиција македонска, да се праша кумот како... И кумот што реку? И кумот рече Андријана и ние префативме да биде Андријана. Добро име. Да. Иднината на македонската заедница во Калгари, дали мислите дека еден ден има барем една локација, дали било тоа собиралиште, црква? Би сакале, би сакале. Дали има некои иницијативи такви овде? Јас не сум слушнала за тоа, не знам. Дали може да започнеме со таква иницијатива? Може, апсолутно, апсолутно може, може. Може би сакале. Мислам сите би сакале. Имам се дружиме со македонци, познаваме неколку фамилии македонци и сите тоа го посакуваат. И кога имаме некој празници, сакаме да се дружиме. Затоа ние го правиме во домашни услови. Оваа година во мојата куќа, во нашата куќа, следната година кај некои други пријатели во куќа и секогаш се дружиме и сакаме нешто да имаме така, меѓутоа немаме, на жалост. Што мислите за идејата да имате редовни состаноци и да почнете со некој македонско одлично, друштво? Одлично би било. Мислам, не мора да има место, ама мора да има место само за собирот. Значи, дали е возможно такво би сакала, нешто? Јас би сакала да имаме и да имаме школа за децата, за да може да посетуваат... Да го учат својот македонски јазик. Да имаат фолклор. Јас од својата трета година, додека да се преселам во Канада, игра фолклор. Тоа ми беше едно од најомилените хоби. Вистина. И би сакала тоа да го пренесам во и тука. Во која група во Македонија? Во која група игравте? Во Мирчацав. А, супер. Одлично. Кој е ви најомиленото оро од сите ора наши македонски? Кој сплет на ора? Сплет. Сите. Само да се игра. Сите. Само да се игра македонско. Да. На крајот денешниот разговор, дали имате една порака не само за македонците овде во Алберта, но и за македонците ширум Канада? Почитувајте се, сакајте се и чувајте се ги вашите македонски корени. Одлично. Многу ви благодариме, Анета Михајлова, македонка од Калгари, Алберта. Благодарам на поканата. Се најубаво. Сега зборувавме со вашата прекрасна жена, Анета, македонка пред се, но и добра мајка. Добра мајка, добра сопруга. Пробуваме да се ги одржуваме корените македонски, пробуваме да ги едуцираме децата што можеме најдобро. И така. Кажете ни нешто повеќе за вашето минато во Македонија и доаѓањето во Канада. Па, во Македонија заминав рано. Од каде? Од Скопје. Од Скопје сум јас лично. А моите родители се со потекло од Виница, источна Македонија. 98-ма дипломирав во медицинско средно школа, како забен техничар. Работев малку една година и потоа бев во војска 99-2000 година. А 2001 година емигрирав во Канада. Се забавувавме со Анета тогаш, од 98-ма. А 2001 година дојдов овде, сам, со мојот брат и мајка. 2002 се земавме со Анета, дојдовме во, живеевме во Винепек. 2001 до 2006 година, кратко, ми е призна дипломата за забавен техничар. Се преселивме 2006 до 2009 во Едмонтон. Се школував таму во НЕЙТ, во програмата за денчурист. И 2009 купивме ординација, клиника во Калгари, со чест ми е да кажам дека еве 13 години веќе работам како денчурист во Калгари. Па тоа не е мала работа. Со оглед на тоа дека сте нови во Канада и многу канагјани кои што се тука родени, не го имат сторено тоа. Голема благодарност, морам да речем во името на сите македонци, што сте влезени во една таква професија. И како оди тоа, како дентурист, како денчурист, како оди таа професија сега? Благодарам, ние сме многу среќни што ете така. Господ ни дал да кажеме дека успеавме, прва генерација сме во Канада, во Калгариеве. Се надевам и нашите деца ќе бидат успешни, се трудиме. Така, денчурист е кајнова юник професија, да кажеме.
а нешто измеѓу дента, зубен техничар и стоматолог. Во Македонија лично знам дека тоа таа струка не постои, меѓутоа е уникатна за Канада, Австралија мислам, некои држави во Америка. Така да повеќето се senior citizens или пензионери, да кажеме, повеќето. И уствари изработуваме лично, ги гледаме пациентите во ние сме дипломирани за тоа и гледаме пациентите, взимаме отисоци и произведуваме протези, парцијални, тотални протези, хибридни протези, денеска со импланти и многу популарни и така. Сум бил во Виница, морам да кажам, дека е прекрасен град и кога го снимивме документарниот филм за Ѓорги Даневски. И морам да кажам дека луѓето таму беа прекрасни кога бевме во градот Виница во Источна Македонија. Кажете ни нешто повеќе за активностите на македонската заедница во Калгари. Па во Калгари лично не е како што би сакал да е малце повеќе организирано во иднина. Пробуваме така, ете, например, во Илин, за Илин ден се собираме кај повеќето во кухни атмосфери, родендени, празници и така. Меѓутоа се собиравме до пред некоја година кај пријател еден на што живе малце надвор од Калгари, на фарма, на ранч. И така си славевме, игравме малце футбол, печеме малце прасе, јагне и така. Одлично. Во врска со ситуацијата со COVID-19, вашето искуство овде во Калгари со COVID-19, како беше овде во Алберта? И како е денес, сега? Па, мислам дека во Алберта сме, така да кажам, среќни на некој начин, што немаше толку рестрикции која ќе спореди што некој други може да места или така. Меѓутоа беше многу тешко, посебно со децата во школа. Малку одат, малку не одат, па вакцини и така натаму. Меѓутоа, јас како small business owner, беше многу difficult, беше многу несигурно, не затворија, бевме затворени 2 месеци, не знаевме кога ќе се отвориме, кога нема да се отвориме, рестрикции, маски. Меѓутоа, ете, го пребродивме тоа, одиме на подобро, and we'll be fine. Како денчурист во својата ординација, сигурно имате многу пациенти. Дали имате меѓу пациентите македонци? Имаме, да, имаме македонци, имаме, можам да кажам, од сите националности, имаме и некој македонец доаѓа, for sure. Дали се гордеја со своето македонско потекло? И на нас не треба заби, се гордеја со македонското потекло и така си правиме некој шмуговет, малце подолги appointments и така. Дали се гордејате со својото македонско? Нормално дека се гордем, како не. И би сакал во иднина малку повеќе да се дружиме, организираме, дури на национално ниво, да, би сакал. Врската помеѓу Канада и Македонија, македонците овде, дали имате некој мислење за тоа? Дали треба повеќе активни да бидеме во врска со тоа? Што е вашето мислење? Па, мислам дека нашата емиграција е доста активна во Македонија. Мислам дека би можеле само да си помогнеме. Ако имаме и по-голема соработка во иднина, можеме само да си помогнеме. Не можеме... Не би било лошо воопшто. Да. Калгари е прекрасен град. Дали имате некој мислење околу разликите помеѓу овде во Калгари и во Македонија, во Скопје, в главниот град на Македонија, например? Кои се разликите главни? И што е добро тука, што е добро таму, например? Па, мене лично, сообраќајот многу ме, многу е различен. На некој начин овде е можда пошироко, повеќе се почитуваат правила, кај нас не се почитуваат правила многу-многу, треба многу повеќе се внимава и така, многу си можда повеќе стрес, кога си во Македонија, меѓутоа, горе доле сме тука. Што е добро во Македонија спрема Канада, мислам, со живењето во Македонија? Што е добро? Па, многу подобар, повеќе social life, добра храна. Што ви е најомилената македонска храна од сите? Најомилената многу едноставно.
домашна салата, шопска салата, пиперки, патлиџан, сирење. А, тоа. Многу убаво. На крајот денешниот разговор, дали имате една порака за македонците во Калгари, во Едмонтон, во Алберта, во Бритиш Колумбија, каде што се гледа нашата програма Час на македонски корени, но и широм Канада, во Онтарио и преко сателит? Па едноставно, да си ги одржуваме што можеме повеќе корените, да се дружиме подобро, ако можеме, ете, уште еднаш ќе напоменам, на некој национално ниво, знам други комјунитис или други националности што имаат национални денови во Канада, ми пожели ние, зашто да не, би сакал. Многу ви благодариме за интервјуто и се надеваме дека еден ден пак ќе се вратиме овде да видиме како е македонската заедница овде во Калгари, Алберта. Благодарам по Канада, повелете друг пат. Колку години имаш? Ја имам 10 години. И, како што знам, многу добро знаеш да играш футбол. На кој тим беше ти? На кој тим? У Барселона Академи. И која позиција играш? Десно крило, не? Десно, да. Дали сакаш да бидиш фудбалер, професионален, кога си постар? Да, ја сакам. Тоа имаш таква желба? Мхм. Uh-huh. И дали си горд што си македонец? Are you proud to be Macedonian? Да, ја. Very proud? Да. Do you tell your friends you're Macedonian? Are you always promoting our heritage? Да. Good boy. Дали зборувате македонски дома? Да, дома, со баба ти и... Со баба и со мајка ти и со татко ти, не? Мхм. Do you have a message for the young Macedonians to speak Macedonian? Is it important? Да, ако не толку. Ама нешто да зборат македонски, не? Да. Што е твоето најомилено македонско јадење? Што сакаш од македонското јадење? Сарма? Да, сарма. Сарма ја сакаш? Сарма. Или манджа. Манджа? Каква манджа ти е најдобра? Или било која манджа, не? Да. Мајка ти многу добро знае да подготвува манджа, не? Uh-huh. Или баба ти? Баба и мајка ти. Баба ти и мајка ти? Да. Многу убаво. Како што зборувавме со Андреј, сега зборуваме со Андријана, сестрата на Андреј. И Андреј и Андријана се близнаци. Добро дојде во програмата Македонски корени. Која професија? Teacher. Учителка? На што? На математика? На арт. Убаво. Јас сега знам дека ти си била на конј. Кога си била на конј? Кога ја идав у Бамф. И како е во Бамф? Тоа е прекрасно природно место, нели? Со многу работи природни канадски. Да. Како беше таму на конј во Бамф? Добро. Да? И брат ти дали беше на конј исто? Да. Да? И како беше тоа чувство на конј? Како, кога седеше на конј, како беше? Се плашеше малце? Малко. Малко, да? И како е животот во Калгари? Како е? Добро е? Добро. И дали си горда македонка? Дали, are you proud to be Macedonian? Да. What is your favorite Macedonian food? Што ти е најомиленото македонско јадење? Кифли. Што е најдобро друго, освен кифле? Пита. Пита, сакаш зелник? Да. Каков? Со сирење, со прас, со што? Со сирење. Со сирење ти е најдобро? Дали сакаш да ја представуваш Канада еден ден во гимнастика? Да. Или Македонија може? Both. Македонци.